Физика за осмо одделение. Менување на насоката на светлината. Светлината ја менува својата насока на простирање при одбивање од предмети и при прекршување кога преминува од една во друга оптичка средина со различна густина. Како би можеле посликовито да го прикажеме одбивањето и прекршувањето на светлинските зраци? Верувам дека некогаш сте фрлале гумено топче на рамен ѕид. Ако сте фрлале топче нормално на ѕид, имате забележано дека се враќа под ист пат и назад. Ако сте го фрлале под некаков друг агол, тоа се одбивало под истиот тој агол од другата страна на нормалата. Гледате како е насочена ламбата, а гледате на екранот каде завршил снопот од истата светлина. Кога светлински зрак доаѓа до рамно огледало, под некаков агол, под ист таков агол и се одбива. Ова својство е искористено, па рамните огледала се користат при конструкција на перископи. Сите тела не се обрабени само со рамни површини, најчесто се закривени и во секакви форми. Закривени огледала дават искривени слики, ликови, а понекогаш и намалени и превртени. Менување на насоката на светлинските зраци кога ќе дојдат до сферно огледало. Во зависност од тоа дали се работи за вдлабнато или конкавно сферно огледало, или испакнато или конвексно сферно огледало. Кога се во прашање вдлабнатите огледала, сите зраци што ќе дојдат паралелно со главна оптичка оска, значи сите зраци што ќе дојдат паралелно со главна оптичка оска, по своето одбивање минуваат низ фокусот. Потоа, сите зраци што ќе паднат во темето на огледалото со главна оптичка оска градат извесен агол и под ист таков агол ќе се одбијат назад. Секој зрак што ќе дојде низ фокусот, по своето одбивање ќе биде паралелен со главна оптичка оска. А сите зраци што ќе минат низ оптичкиот центар, по ист пат ќе се вратат назад. Кога е во прашање испакнато или конвексно огледало, сите зраци што ќе дојдат паралелни со главна оптичка оска, по своето одбивање, нивните продолжетоци би минале низ фокусот. Кажувам, би минале низ фокусот или низ оптичкиот центар од причина што кај испакнатите, односно конвексните сферни огледала, фокусот и оптичкиот центар се имагинарни, се наоѓат зад огледалната површина. Да повторам, значи, секој зрак што ќе дојде паралелен со главна оптичка оска, по своето одбивање, неговиот продолжеток би минал низ фокусот. Оној зрак што би паднал во оптичкиот центар, по своето одбивање по ист пат ќе се врати назад. Оној зрак што би паднал во фокусот, по своето одбивање е паралелен со главна оптичка оска. А секој зрак што ќе падне во темето од огледалото, со главна оптичка оска гради извесен агол и под ист таков агол ќе се одбие од другата страна. Каков лик дава лажицата која што секојдневно ја користиме? Се зависи од која страна ќе ја користиме. Дали тоа ќе биде внатрешната страна? Можеме да забележиме дека во овој случај ликот што го дава е некогаш намален, некогаш зголемен, превртен, деформиран. Додека од другата страна можеме да забележиме што повеќе се доближуваме до предметот и ликот се зголемува. Секогаш е исправен и имагинарен. Како што се оддалечуваме, ликот се намалува, но останува имагинарен. Сферните огледала се користат кај направи за осветлување во стоматологијата за преглед на забите, во медицината за набљудување уво, грло, нос, во сообраќајот на свиуците и како ретровизори во автомобилите и друго. Менување на насоката на светлинските зраци се случува кога ќе минуваат од една во друга средина со различна оптичка густина. Тука имаме пример на еден зрак од запалена свеќа кој што доаѓа до план паралелна плоча. Ова план паралелна плоча може да биде од стакло, а може да биде и некаков правоаголен аквариум кој што е наполнет со вода. Забележуваме дека упадниот агол, односно аголот што го гради упадниот зрак со нормалата, е поголем од прекршениот агол, односно аголот што го гради прекршениот зрак со нормалата. На другата гранична површина забележуваме дека упадниот агол, односно аголот што го гради овој упаден зрак со нормалата, е помал од прекршениот агол, односно аголот што го гради прекршениот зрак со нормалата. Па можеме да заклучиме, кога светлинскиот зрак преминува од оптички поретка во оптички погуста средина, упадниот агол е поголем од прекршениот агол. Додека кога светлинскиот зрак преминува од оптички погуста во оптички поретка средина, тогаш упадниот агол е помал од прекршениот агол. Ако го продолжиме овој прекршен зрак, ќе видиме дека не се совпаѓа со местоположбата на предметот, туку ликот на предметот го гледаме изместено, не е на она место каде што вистински е поставен. Доказ дека се менува насоката на светлинските зраци кога минуваат од една во друга средина со различна оптичка густина е и овој експеримент со паричката. Паричката ја ставаме на дното од еден подлабок сад и го поместуваме садот или ние се поместуваме, се додека паричката не се загуби од нашиот видокруг. Потоа, во истиот сад, без да го поместуваме или ние да се поместуваме, долеваме вода. Паричката е сега видлива. Светлински зраци кои минуваат низ стаклена призма не значи дека секогаш ќе се прекршат. Може да се случи и да се одбијат од граничната површина, како од рамно огледало. Ова појава се нарекува тотална рефлексија. Поради ова својство, стаклените призми се користат при конструкција на перископи, како и рамните огледала. Со употреба на правоаголните рамнокраг и стаклени призми, насоката на движењето на светлинскиот зрак можеме да ја смениме за повеќе степени и на повеќе начини, па дури и за агол од 360 степени, и тоа повеќе пати. На првата слика можеме да видиме како со помош на една стаклена правоаголна рамнокрака призма, насоката на светлинскиот зрак го менуваме, односно ја менуваме за 90 степени. Во вториот случај, насоката на светлинскиот зрак ја менуваме за 180 степени. Гледате дека и во првиот и во вториот случај ни беше потребна само една единствена правоаголна рамнокрака стаклена призма. Додека ако сакаме насоката на зракот да ја менуваме за повеќе степени, тогаш ќе користиме и повеќе призми. За агол од 360 степени потребни ни се две рамнокраки правоаголни стаклени призми. Дека светлината ја менува својата насока кога минува од оптички погуста во оптички поретка средина и обратно, ќе покажеме и преку следен експеримент. Во еден стаклен сад во форма на коцка налеав малку вода. Со тоа што ова коцка ќе ја застојам на еден раб, од левата и десната страна ќе потпрам со два предмети и ќе почекам малку да се смири површината од водата. Потоа, низ таа површина, всушност, која што претставува и основа на ова триаголна призма, ќе пуштам светлински зрак, поточно светлински сноп, зашто немам ласер за да можам да покажам со зрак. И ќе гледам да се појави прекршениот зрак на овој екран. Водата, мора да го ставиме во линија со ова и Како тоа тече светлината? Примена на тоталната рефлексија. Тотална рефлексија наоѓа примена кај оптички влакна кои се составен дел на низа медицински уреди, со кои се вршат прегледи на внатрешните органи на пациентите. Тие уреди се нарекуваат ендоскопи. Одговори на поставените прашања. Како светлинскиот зрак го менува правецот на своето простирање кога ќе дојде до рамна мазна површина на некој предмет? Второ прашање. Како може да се смени правецот на простирањето на зракот кога ќе дојде до сферна површина? Трето прашање. Дали зракот го менува правецот на своето простирање кога минува од една во друга средина со различна густина? Објасни. Одговор на првото прашање. Кога светлинскиот зрак ќе дојде до рамна мазна површина на некој предмет, го менува правецот на своето простирање во зависност од тоа како дошол до предметот. Ако доаѓа нормално на граничната површина од предметот, по истиот пат ќе се врати назад. Ако паѓа под некаков агол, под ист таков агол ќе се одбие од другата страна на нормалата повлечена во точка во која зракот ја допира површината. Одговор на второто прашање. Правецот на простирањето на зракот кога ќе дојде до сферна површина зависи дали сферното огледало е вдлабнато или пак испакнато, од каде доаѓа и каде паѓа самиот зрак. Кај вдлабнатите конкавни огледала, зрак што доаѓа паралелно со главна оптичка оска, по одбивањето минува низ фокус. Зрак што доаѓа низ фокус по одбивањето е паралелен со главната оптичка оска. Зрак што доаѓа низ оптички центар, по ист пат се враќа назад. А зрак што паѓа во теме, со главна оптичка оска гради извесен агол и под ист таков агол се одбива од другата страна на оската. Додека кај испакнатите или конвексни огледала, зрак што паѓа паралелно со главна оптичка оска по одбивањето, неговиот продолжеток би минал низ фокусот. Зрак што би паднал во фокусот по одбивањето е паралелен со главна оптичка оска, а зрак што би паднал во оптичкиот центар по ист пат се враќа назад. Зрак што паѓа во темето со главна оптичка оска гради извесен агол и под ист таков агол се одбива од другата страна на оската. Одговор на третото прашање. Зрак се прекршува кога минува од една во друга средина со различна густина, односно ја менува насоката на своето движење во зависност од тоа од каде доаѓа и под кој агол паѓа на граничната површина. Ако доаѓа од поретка средина, во погуста, под некаков агол, по прекршувањето ќе се отклони кон нормалата. А ако доаѓа од погуста во поретка средина, ќе се случи обратното, односно ќе се отклони од нормалата. Ако зракот падне нормално на граничната површина, ќе продолжи да се движи без отклонување.